на Бања Лучка. Опозицијската партија во Босна и Херцеговина победа на локалните избори во двата најголеми града и ги поразија досегашните владеачки коалиции. Во Сараево, Бошњачката партија за демократска акција на Бакир Изетбеговиќ го призна поразот од како изгуби градоначалници во три од четирите општини што ги добија кандидатите на опозицијата. Во Бања Лука, административниот центар на Република Српска, опозицијската партија за демократски напредок ја освои градоначалничката позиција која претходно ја имаше партијата на Милорад Додик. Уште на почетокот кажавме дека победата во Бања Лука е предуслов за победа на целата држава. На крајот така и ќе биде. Имаме наша програма и наш пат по кој ќе се движиме. Бања Лука ќе ја направиме отворен и пријателски град. Признавајќи го поразот, Додик истакна дека жали што граѓаните на Бања Лука не го избрале нивниот кандидат да го води градот во следниот период. Игор Ралечик добро и сериозно ја вршеше својата работа. Не ми е пријатно што го загубивме Бања Лука. Ние имавме 40 општини, наши градоначалници. По овие избори сега имаме 41, што говори за тоа дека во три града кои ги немавме досега. Приедор, Добој и Истечно Сараево. Ги добивме на изборите. Според Централната изборна комисија, половина од околу 3,3 милиони регистрирани гласачи излегоа да гласаат за градските и општинските совети и градоначалници од двата автономни региони во Босна, Босанско-Хрватската федерација и Република Српска, како и неутралниот округ Брчко. Изборите првично беа закажени за 4 октомври, но доцнењето на владата во донесувањето на националниот буџет, вклучително и финансирањето на изборите, доведе до нивно одложување.